Видете, убава е дебатава. Гледам дека уште двајца пратеници од владеачкото мнозинство се вклучени со пријави за реплика. Еве да ви кажам еден податок. На интернет, ако отворите за јавни набавки сајтот и побарате кои се најголеми јавни набавки во Македонија во последниов месец дена, една од најголемите јавни набавки ја прави Државна видеолотарија на Република Македонија, тендер доделен на Eurogames Technology Ltd. во висина од 402 милиони денари. Дали ме слушате? 402 милиони денари, значи 6 милиони 548 илјади евра, за набавка на 1500 нови видеолотариски терминали со државни пари, 6,5 милиони. А во исто време тука како пратеници неколку пати дискутираме дека правецов не е добар, но не не слуша никој. Затоа треба да се издискутира, не може да трошиме 6,5 милиони евра државни пари за набавка на терминали за игри на среќа. Нема логика. Благодарам.